Министерот за здравство доктор Венко Филипче на вчерашната пресконференција информираше за состојбата на здравствените работници кои се досега заболени од невидливиот непријател ковид-19. Тој информираше дека досега има 235 заболени здравствени работници, а голем дел од нив се веќе оздравени. Во контекст на ова, да информирам дека од 235 заболени здравствени работници кои што се диагностицирани од почеток на епидемијата, 184 се оздравени и голем дел од нив веќе се вратени на своите работни места, што овозможи повеќе институции кои што работата беше успорена, компромитирана или целосно не функционира, веќе се целосно во функција. Министерот Венко Филипче дополнително ја соопшти состојбата на здравствените работници како институции во Куманово како едни од најпогодените од корона кризата. Уште неколку информации за некои други важни теми и институции. Над 50 здравствени работници од 70 кои што беа заразени во болницата во Куманово се веќе вратени на работа. Сите се тестирани, сите имаат два негативни тестови согласно критериумот. Сите одделенија во болницата функционираат нормално. Во контекст на ова, министерот посочи дека многу здравствени установи се вратени во целосно функционирање, и тоа одделението на детската клиника, Институтот за рехабилитација, како и веќе споменатата болница во Куманово. Министерството за здравство го констатираше заклучокот дека според сите досегашни анализи, досегашната употребена стратегија донесе исклучително добри резултати. Тестиравме пациенти со симптоми на ковид-19. Намалениот број тестирања е доказ дека бројот на активни пациенти во нашата земја значително се намалува, информираат од Министерството за здравство.